донесовме одлука за отпочнување со работа на новиот објект на јавната општинска установа Детски градинки Иднина и одлука за трајно отстапување на објектот, кој што ќе се вика новиот објект Бајка, на користење на наша Иднина градинки. Ова е проект кој што е започнат од 2021 година, кој што е финансиран со сопствени средства од општина Прилеп во висина од 133 милиони денари. Станува збор за убав објект во кој што ќе бидат примени деца со капацитет од 218 деца. Очекуваме наредниот период да се добиваат и согласностите од Министерството за труд и социјална политика, демографија и млади и Министерството за финансии за новите вработувања кои што се предвидени да работат во овој објект. Некаде се планира околу нови 30-ина вработувања кои што ќе бидат од воспитувачкиот дел и технички персонал. Веќе одлуките на советот се потпишани. Директорката на Детски градинки веќе ги има пропратено до министерствата, како што ги спомнав, Министерство за труд, социјална политика, демографија и млади, како и Министерството за финансии. Се надеваме дека во најбрз временски период ќе ги имаме фидбекот од тие министерства и на тој начин ќе може да се обезбедат и вработувањата. Со отварањето на овој објект, значи, го решаваме проблемот, дел од проблемот од големата листа на чекање на деца, значи, како што кажав, 218 деца ќе бидат згрижени во рамките на овој објект. Ние како, би рекла, како и политичка партија, еве сега, како локална власт која што ја практицираме власта на град Прилеп, можам да кажам дека она што го имаме ветено во програмата со која што излеговме пред нашите граѓани, интензивно работиме на таа програма и веќе го разгледуваме проект за нова градинка на РИТ. Дадена е насока, или налог, би се изразила, за работа на јавното претпријатие ПУП да прават идејно решение за градинка на, како што спомнав, на РИТ, кој што ќе биде можеби со помал капацитет од 200 деца, меѓутоа се надевам дека за брзо време, доколку го стигнат урбанистите да можат идејното решение, меѓутоа не само идејно решение, ќе треба и готов основен проект. Се надевам, ако успееме тоа до Нова година, и да аплицираме со тој проект на повикот кој што е од влада за финансирање на капитални проекти на општините. Меѓу, висината на чинењето на овој објект е 133 милиони денари, како што спомнав во моето излагање, и сите тие средства до овој момент е целосно исплатена од сопствени средства од основниот буџет на општина Прилеп.